Вчера во просториите на градскиот стадион Никола Мантов беше организирана работилница за спречување на насилството на спортските надпревари. Работилницата е во организација на полициската станица Кочани, а на која беа присутни представници од навивачката група Сеймени и фудбалскиот клуб Осогово. За целта на оваа работилница Момчило Хаджипаунов, виш инспектор за превенција пред полициската станица Кочани, истакна: заеднички би можеле да настапиме и делуваме заради превенција од случување на различни инциденти или нарушување на јавниот ред и мир за време на одржувањето на надпреварите. Со посебен акцент и задржување на казнените одредби, каде што во член 13 од законот се предвидени казнени одредби за физички лица во износ од глоба, во износ од 500 до 1000 евра, додека во член 14 се офатени глобите за организаторите на спортските надпреварни, каде што е предвидено глоба во износ од 600 па дури до 5000 евра. Сакам да искористам оваа прилика и да упатам апел до сите граѓани на Кочани и по широката околина, доколку присуствуваат на одреден спортски надпревар од било каква која спортска дисциплина, при влегување во спортскиот објект со себе да не носат алкохолни пијалоци, односно пред одржувањето на надпреварот и за време на истиот да не конзумираат алкохолни пијалоци, да не носат тврди предмети и орудија кои што се погодни за нарушување на јавниот ред и мир, како и транспаренти со испичани со непристојна и вулгарна содржина. Од полициската станица Кочани се надеваа дека оваа работилница ќе има голем удел за спречување на насилството на спорт.